На 13-тиот поред меѓународен поетски фестивал Замокот на Дуино, што се одржува во Трст, Република Италија, учениците од Основното училиште Никола Карев освоија специјална награда. Станува збор за светска манифестација на која што учествуваат училишта и поединци од цел свет. Од Македонија награди доби само Основното училиште Никола Карев од Кочани. Овој успех е за одбележување дополнително што учениците од 31 март до 2 април ќе бидат гости на манифестацијата во дворецот на Дуино во Трст, Република Италија, кога и ќе им биде врачено признанието. Оваа година се твореше на темата Моето наследство. Секоја година значи има одредена тема и ние со учениците одредивме да твориме на песни наследствата кои што тие ги имаат добиено од своите баби или од дедовци. Така да некои пишуваа за ланчето, некои добиеното ланче, некои пишуваа за поклонетиот прстен, некои пишуваа за добиениот часовник, но на крајот највпечатливо не остана тоа што една ученичка, тоа е Надја Ефремова, напиша за најголемото богатство кое што сите ние го добиваме како наследство, а тоа ни е земјата и слободата. Па така со оваа книга, која што ја насловивме Мое наследство, ученичките беа изберени и наградени со специјална награда на фестивалот. Учениците од тимот Ивона Антова, Василија Коцева, Наде Ефремова, Елена Јакимова и Драгана Насева задоволни од учеството и од специјалната награда и радосни што ќе можат да отидат по втор пат во Италија за лично да си ја подигнат наградата. Ова признание за нив представува поттик да пишуваат и творат и понатаму и да создаваат дела за паметење. Јас и моите 4 соученички преработивме една книга од сите наши литературни творби кои беа на тема наследството. Ова ќе ни биде поттик и понатаму да продолжиме да пишуваме и да оцениме нашиот труд и заеднички да го работиме. Учениците се представија со изработка на своја поетска книга составена од песни на македонски и истите преведени на англиски јазик. Преводот на англиски јазик е на Панча Танасов и Марија Дончева, професори по англиски, а техничката изработка на книгата е на Благој Гранков. Од училиштето се надеваат дека и оваа година патувањето на учениците и менторот во Трст, Италија, ќе биде финансиски поддржано од општина Кочани.